Лука, Алексей, добро ли е музикава и шпицава? А? А ти што ќе кажеш, добра ли е? Што е тоа што држиш во рака, да го видам, донеси го овдека? Што е тоа? Полека, опасно е. Не ми го остави, земи си го. Ама е страшно. Абе, каде таму у темницата идеш, ела ваму и сунчај се сонце да те фати? Сакаш ли сокче? Не итеш. Да. А ти, шо ти е тоа? Не ми остави. Шо е тоа? Шо прави тоа? Шо прави тоа? Здраво? Здраво? Стис. Дарте Вейдере! Кај отидов тебе? Кој ви рече да идете таму? Как? Застани тука? Тука? Дојди ти? Каде таму? Рековме овде ке седите, ке стоите. Сега треба да гледате уште еден спот и да ми кажете дали е добар. Важи? Може ли? Може да пуштам? Режија, за дечките у студио само. Во тоа со Дефинитивно. Ако е нашата методологија точна, тоа ќе може да се купи. Воопшто мене ми изненади оваа ваша изјава дека... Ние слушавме коментаторот од светско првенство. Добро. На кој, да кажеме, парот е знако, донесу одлука за изборен процес. Затоа Црвеновски на Република Македонија. Се разгледаше информација Ја ги распредели, не знам што и Продолжи. Ја мислам продолжи сервиси, сепорт и поддршка и хардверски и софтверски апдети, све, па ќе ти дојде да си ја купиш играта пример за PlayStation 4, доколку имаш петка си миња дополнителен патч, кај што си ги апдейтува работи да изгледаат малку поарт. Требаше се преземат додека пред да се дојде до 800-900 на ден. Едниот начин за тоа нешто е ние да го отелотвориме. наоѓање на некое средно решение кое што би можело да ги задоволи и регионалните интереси, но и стратешките интереси на големите сили. И пробуваме сите да ги со тие првите два чекори да ги изгрижиме, да не мора да дојде до интубација. И тоа е целта на интензивната терапија. Ако сакате секогаш да имате работа, одете на интисектор. Android 10. Како ќе успееме, повторно те кажам, ако се обединеме. Поседуваме една од најчистите, најпитките води во светот. И
што е најубаво анализира некој што е од страна. Ли тие што прележеле веќе немаат антитела, значи имаат некаков имунитет. Само кај 0,02% се случиле повторни инфекции. Не се отказвам од сонцето 16 краков. Сакам вам песна напишено, јас да те гледам, сакам. Да, сонце душе поблескаво. И од мене. Вино да пија и со Јанков вино да спија. На словенското пење, поточно на словенскиот јазик и тој тип на сензибилитет, тој што ти го карактеризираше како ИСОН. Ние сме во право единствено кога минеме од една во друга крајност. И сега патуваме кон другата крајност и тука сме управо. И јас да ги научам луѓето и ти да ме научат мене. Човек не комуницира само со зборови, тој комуницира и со енергија, а таа енергија не може секој да се почувствува такви големи далечини. Смеам? Еве, чизкейк. Може за госпожата. Добро. Еве, за Боже ќе земеме ендакси, автоме, терамису, а потоме базе. Базе. Гледање филмови, Blu-ray, Netflix. По една чаша да изпиеме. Затоа што мајка му чисти, пере, готви, татко му се седи пие. Зашо мора на мајка му одменица да барабе? Што не побара на татко му одмени. Така одма ќе се нападам ќе се. Кога почне ми плива косо, не ми е у реду рибава. Ја идам во аптека, че она ме гледа, вика, за тебе ли се, вика, да ти кажам како се пијат. Викам, не се за мене, викам, имам риба, викам. Вика, па ако пие рибата и ти треба да пиеш. Тие флажил биле за меѓуножни инфекции, разбираш така. Ама викам, девојче, викам, за златна рибка ми се, добре ме насити им се златни, па ти, па виш. Арно ме подсети муавето. У театар како е? Супер. Само си го барате, господине. Он ќе ми игра во представата и прв пат ќе се појави во Конечно театар. на представа, тоа требаше да се свртам, а ти бе театар. Да. Што ми кажа? Какво ја за те права комуњара е. Ѓорги. Да, Ѓорги Далтон да те вика. да. Е, сега имам еден апел, значи... Да не имаш браќа. Имам еден брат, абе тие Далтони што вече трите аверел сум јас, не глупио, само слушај, нема проблем. И емисијата ве поздравува. Татко ми ја слуша емисија на горниот телевизор, само да му кажам да го пушти боле да горе. А, да пушти. Пушти горе, молим те. А греалицата? Парадокс. Живот една жена, а оваа до него. Само да си доеме дома. Подорево ечка мамо планина, Прилепско поле. Така луѓето резонираат. Имаш една предложение. Програмата те поздравува и тебе. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечер. Нека не ти пие. Океј. Добар беше овој спот, Алексеј, Лука? Добро беше ова? Да? Да. Алексеј, што викаш ти? Треба леп да се јаде попара за да стигнеш до овие да допреш до нив. Децата се окей, ја не сум окей.
Кога ќе почне да ми одговара, тогаш да ќе направив напредок, не они. Лука, знаеш латиница да читаш? Што пише овде? За награда што да ти дам, маската или секирата? Што сакаш? Маската. Добро, знаеш ли чива е таа маска? Не. Star Wars си гледал филмови? Не. Колега, ако може бейсбол палката да ми ја подадеш, да разговарам малце на пауза со татко им. Деца, да не знаат Star Wars што е. Стварно не сте ги гледале тие филмови, не би ги пуштил тато, а? Таа маска е од Дарт Вейдер, тој лошиот чичко. Алексеј? Кај си бе, Алексеј? Кажи ми како се вика тоа зајчето што го чуваш? Како? Кристијан. Ти му го даде името? Најдобро другарче ти е? Спиеш со него? Душич. Океј. Тука ми се другарите, ми прават друштво, внимателно и фокусирани ќе ги слушаат вашите јавувања и ќе даваат одговори. Не ги изложувам децата на таква тортура. Туку сега веќе остануваме во дилема што да правиме за децава нешто интересно. Еј, дечки, ајде да ми кажете. Алексеј, кој ти е најубав цртан филм? Кој најмногу го сакаш? Томи Джери, Ушко, Маша и Медвед. Што сакаш највише? Кој цртан филм ти е интересен? Не ти текнуе во моментов? Лука, кажи ми, брат, ти кој цртан филм највише го гледа? Пиги? TJ Maxx. PJ Maxx. Ја не го знам. Добар е тој. Ти го сакаш исто? PJ Maxx. Овие се тие? Синхронизирани се? Не се? Ајде да видиме за што се работи. Океј, ќе гледаме PJ Maxx. Лука, да. Алексеј? Оваа епизода може? Ама ова мислам дека е синхронизирано. Пушти да чујам режија звук у студио. Клиеште. А може ли на хрватском? Разбирате ли вие на англиски? Или на хрватски? Не. Ги гледате на англиски, па тогаш ќе најдеме некоја англиска верзија. Може овај PJ Maxx да видиме дали е на англиски? Режија, да чујам звук? Одлично. Може да идеме со ова? Ајде, ќе гледаме. Колку? 2 сати и 34 минути. Одлично! Режија, пушти ја! Лука, Алексеј, ја не разбирам толку. Разбирате вие на англиски? Не. Па како знаете за што се работи? Браво, браво. И зашто е оваа епизода? Ја знаете оваа епизода? Не сте ја гледали? Ништо, ќе гледаме тогаш, што ќе правиме? Ќе ми раскажете после за што се работи? Добро. Колку ликови има уцртаниот филм? Мислам, еден ли е само тој, како се вика, PJ Maxx, или тоа се поише? Извади ја маската да те чујам. Тоа се повише. И има секој име? Некој од нив? Да? Како се викаат? Ги знаеш? Ако не ги знаеш, не е важно. Кажи ги. Има 3 лоши и 3 добри. Добро. Имињата на добрите? Кетбој?
И Геко. Добро, добро. И они што се суперхерои, ги гледам, они се маскирани како Бетмен се нешто, така? Аха. Добро. И ова најмногу го гледате. Знаеш ли, ја појма немам, ја мислев дека сум ги гледал сите цртани филмови и не знаев за ова. Еве, вие ми кажавте. Сега и јас ќе ги гледам овие. Добро. Океј. Каде се случува, во иднината или сега на земјата? Или на некоја планета е ова? Срцка, бе, злате. Кажи колку е интересно кога правиш звук досаден некому, а тебе не ти е. Раката на тато се вика таа. Ја ја користев кога имав мало бебе, па пелените требаше да ги однесам. И со таа рака ќе земев и ќе однесем. Океј. Колку години имаш? 8. Алексеј? Колку? 6. Леле, ама се развика Алексеј. Браво. Кој иде у школа од вас? Кое оделение си? Трето. Интересно ли е на школа? Досадно, а? Сега си на онлайн настава? Идете во училиште тамо? Ве тераат маски да имате? Деца со маски. Грда работа. Сите носат маски. Да. А убаво ти е што носиш маска? Не. Баш ми е жал. Баш ми е жал. И кога ќе ве пуштат надвор, ве оставаат да си играте нешто у двор? Можам да си играм, ама јас не си играм. Не си играш. Зошто? Одмор си одам дома. А, така. А немате одмор? Имаме. Па на одмор не си играш со децата? Не, појавувам. Како? Појадуваш тогаш душо. А добри ли се децата со тебе или има закачки? Па добри се, ама моја дете. Многу зборат, а? Да. Јадат бурек како мене. Некој не е. Некој не јадат бурек, така. А ти не ги сакаш тие многу што зборат? Тие сакам и тие. Некој се јас зборам со нив. Одлично. Имаш симпатија. Имаш симпатија? Не. Не, добро. А те симпатизира некоја? Не. Не, добро. Учителката дали е добра? Добра. Како се вика? Васа. Како? Васа. Васа. Васе. Добро. Ќе ја поздравиш? Мафни да. Да и мафнеме на учителката. Мафни, браво, браво. А иде ли некој у градинка? Абе, види интервју можам да направам ја и со уметници и со деца. Иде ли некој во градинка да прашам овде? Јас не идам. Ти не идеш. Молам? Ни ти. Зошто не идеш во градинка? Не ти е убаво? Зошто? Децата добри се или лоши тамо? Добри се. Ама тебе поубаво ти е дома? Дома те тераат маска да носиш? Не, знам, брат ти го прашувам. Убаво ли се разбирате, си играте со брат ти? Да. Шо си играте кога играте вие двајца? Со играчки. Добро, шо се играчките? Аута, пушки, пиштоли? Не се не тоа. Не. Играм во спално со играчките. Со играчките, разни играчки. Добро, добро. А имате PlayStation нешто, геймчиња, такви работи? Имаме. Имате и тоа. Па, браво бе, тато, све давал тато. Да. Ама не играме на PlayStation. Не? Зошто? Па затоа што гледаме на YouTube и некој си играме Crazy Games. Какви games? Crazy Games. Crazy Games. Шо е тоа Crazy Games? Го има на YouTube. Веб страна е тоа. Crazy Games.
Ајде да видам што е таа страна. О, не на кирилица. Таму играте, че Crazy Games, free online gamers on Crazy. Вау, што имало овде? Дај, режија, компјутерот мој. Кажи која игра е добра. Smash Cards? Short Life. Short Life. Short Life 1 или Short Life 2? Еден, ајде да видиме за што се работи. Како се игра, со маус или со тастатура? Да, чекај да видиме. Ај стани овдека, види овдека како се... Покажи ми како се игра. Ама, чекај да почне играта, па покажи ми да видам како иде. Аха, плей, еве ти пушти плей. Први левел, добро. Чекај да пуштам фул скрин. Ова е фул скрин? Театърно, не, толку е, добро. И, што е ова? Чешел? Да го исчешла? То ти има коса долга? Боцки ке умреш. Добро. Ама ќе те згмече. Ја реков душек да си легне. Оп. Па стана, добро. Пази со главата. Кој ти фрли бе стрел? Страшно ова. Што е? Што е ова бе, стрели у глава? Стрели. Бе, многу страшно ова, Ајде да видиме следниот левел. Што се смееш? Дој да ми покажеш како играш ти. Ајде да те видам и тебе. Continue. На кој левел си стигнал, кажи? На втори. На втори левел си стигнал. Ајде, кликни на втори левел. Да ти кликнам ја? Ајде да те видам. Ајде, Алексеј. Полека бе, ке се... што направи бе? Рестарт. Можеш да го поминеш ова? Ти ме зафркаваш мене? Ги насмеав, Успеав после пола саат да ги насмеам. Успех мој. Што е ова? Со ногалка некоја? Не, сечење. Сечило? Сечило, ке ти исече. Леле, луда работа. Кај сте отишле бе? Што е ова игра бе? Еве го душекот. Не бил душек. Ке те згмече. Попара те направи топат. Добра игра. Ете сега, знаеш ли колку деца ги научивте дека има некоја интересна страна со игри за играње? Интересно ли беше овдека да бидете гости у Јади Бурек? Да? Ке дојдеш пак? Добро. Сега више не можам да го избрагам, готово. Се остане. Сакаш сокче? Јупи едно? Да, еве го, да. Молим те, таму у фрижидерот имам од портокал. Важи? Ке се напиеш? Поздрав, ја те частам. Чао. Алексеј, ја и ти ке играме? Мислиш можеш да го поминеш? Ајде да те видам уште еднаш, спремај реклами горе. Како бе одиш на глава бе ова? Абе има ова музика нешто, звук? Зошто не слушам ништо? Има звук. Ја и ти не слушаме тука. Бе пише стоп. Бурето падна. Пази канон, пази топот, пази! Бум! Го зафркна! Браво! Браво, Алексеј! Брат, ти си пие сокче, знаеш ли? Ти не сакаш сокче? Сакаш сокче? Остави тастатурата, шпринт у куина. Има јупа. Сакаш јупа? Победи! Да пукне. Ке дојдеш ли пак? Ке дојдеш ли пак?
Како се вика емисијата? Како се вика оваа емисија? Ја како се викам? Не ми го знаеш името? Ајде, чао. Ајде. Лука, чао. Да го научиш брат ти како се викам ја и како е името на емисијата. Важи? Ајде, чао. Ајде да ве видам, бе, направите 40 минути интервју со деца што прв пат ве гледаат у живот. Ајде да ве видам. Кој е царот? Јас сум цар. Извини, Џорџ, ти си кралот. Јас сум царот. Пуште реклами. Ви благодариме што ги почитувате мерките. Ќе успееме и ќе се заштитиме од коронавирусот, само ако секој од нас е многу внимателен и одговорен. Запомнете, секогаш држете 2 метри физичка дистанца, носете заштитни маски и не се групирајте. Останете дома ако не мора да излегувате. Да ги почитуваме мерките. Така ќе им помогнеме на здравствените лица, на оние кои се борат за нашето здравје, на армијата, на полицијата. Секој може да даде придонес за јавното здравје и за наскоро да можеме заедно да го вратиме животот во новата нормала. Стоп Корона е мобилна апликација која со ваша дозвола им кажува на епидемиолозите доколку сте имале физичка близина со лице позитивно на COVID-19 во последните 2 недели. 2 телефони со симнати Стоп Корона апликации и со активиран Bluetooth се евидентираат како остварен близок физички контакт и таквите информации одат кај епидемиолозите. Овие информации помагаат на здравствениот систем за да се стопира ширењето на коронавирусот. Преземи ја апликацијата од следниот линк. Активирај Bluetooth и почни да ја користиш. Да го стопираме ширењето на коронавирусот. Од нас зависи. Најдобра и најкомплетна понуда на спортски канали. Единствено со Нео ТВ. Гледај ги омилените спортски настани во кристална HD слика на каналите Арена Спорт, Спорт Клуб или Евроспорт. Искористи ја промоцијата и земи некој од Нео Трио пакетите со супер брз оптички интернет и интерактивна телевизија. Нео ТВ, вашиот билет до сите спортски настани. Неотел. Визијата на Ѓорѓија Џорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Големиот влюбеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Џорџ Атанасовски. Во втората книга, Само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓорѓија Џорџ Атанасовски, ќе читам. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана на името и идентитетот, вечниот копнеж кон татковината. Мерките за ограничување на движењето се олабавуваат и секој од нас ќе може да помине повеќе време надвор, а со тоа да се намалат гужвите во продавниците и банките. Но да не заборавиме дека мора да сме многу внимателни и да се заштитиме.
При секој излегување надвор строго да се придржуваме до мерките за лична заштита. Да држиме растојание од 2 метри во затворени и отворени јавни простори. Никогаш да не се групираме повеќе од 2 лица, при што во група од 2 не се вбројуваат деца по 14 години на тие лица. Од сега, задолжително е носење на маска, марама, шал во сите затворени простори. Заштитна опрема се носи и надвор кога не сме во можност да ја одржиме потребната дистанца од 2 метри, како на пример на пазарите. Да останеме дома, да не излегуваме без потреба, да не се групираме, да бидеме одговорни, да ги почитуваме мерките кои штитат од коронавирусот. Македонска империја, издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе на www.makedonskosonce.com. Телевизија Сонце. Единствена, македонска, национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Од 23 април, задолжително е носење лична заштитна опрема на лицето при напуштање на домот, во сите затворени и отворени јавни места, кога нема да има можност да се одржи препорачаната физичка дистанца од 2 метри. Заштитната опрема за лицето е респираторна маска, марама или шал со кој се покриваат устата и носот. Физичката прекривка на носот и устата, кај сите граѓани ќе овозможи прекин на преносот на вирусот. Заштитна опрема задолжително се носи во сите затворени јавни места, каде што има повеќе лица, како маркети, продавници, банки, пошти, здравствени установи, како и при користење јавен превоз. На отворено, заштитна опрема не се носи само ако престојувате во дворот или терасата од вашиот дом, ако возите велосипед, ако спортувате на отворено или ако се возите во патничко возило со лица со кои што живеете во заедница или домаќинство. Да бидеме одговорни, да ги почитуваме мерките кои штитат од коронавирусот. Телевизија Сонце. Единствена, македонска, национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси.
Ви благодариме што ги почитувате мерките. Ќе успееме и ќе се заштитиме од коронавирусот, само ако секој од нас е многу внимателен и одговорен. Запомнете, секогаш држете 2 метри физичка дистанца, носете заштитни маски и не се групирајте. Останете дома ако не мора да излегувате. Да ги почитуваме мерките. Така ќе им помогнеме на здравствените лица, на оние кои се борат за нашето здравје, на армијата, на полицијата. Секој може да даде придонес за јавното здравје и за наскоро да можеме заедно да го вратиме животот во новата нормала. Стоп Корона е мобилна апликација која со ваша дозвола им кажува на епидемиолозите доколку сте имале физичка близина со лице позитивно на COVID-19 во последните 2 недели. 2 телефони со симнати Стоп Корона апликации и со активиран Bluetooth се евидентираат како остварен близок физички контакт и таквите информации одат кај епидемиолозите. Овие информации помагаат на здравствениот систем за да се стопира ширењето на коронавирусот. Преземи ја апликацијата од следниот линк. Активирај Bluetooth и почни да ја користиш. Да го стопираме ширењето на коронавирусот. Од нас зависи. Најдобра и најкомплетна понуда на спортски канали. Единствено со Нео ТВ. Гледај ги омилените спортски настани во кристална HD слика на каналите Арена Спорт, Спорт Клуб или Евроспорт. Искористи ја промоцијата и земи некој од Нео Трио пакетите со супер брз оптички интернет и интерактивна телевизија. Нео ТВ, вашиот билет до сите спортски настани. Неотел. Визијата на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Мерките за ограничување на движењето се олабавуваат и секој од нас ќе може да помине повеќе време надвор, а со тоа да се намалат гужвите во продавниците и банките. Но да не заборавиме дека мора да сме многу внимателни и да се заштитиме. При секој излегување надвор строго да се придржуваме до мерките за лична заштита. Да држиме растојание од 2 метри во затворени и отворени јавни простори. Никогаш да не се групираме повеќе од 2 лица, при што во група од 2 не се вбројуваат деца по 14 години на тие лица. Од сега, задолжително е носење на маска, марама, шал во сите затворени простори. Заштитна опрема се носи и надвор кога не сме во можност да ја одржиме потребната дистанца од 2 метри, како на пример на пазарите. Да останеме дома, да не излегуваме без потреба, да не се групираме, да бидеме одговорни, да ги почитуваме мерките кои штитат од коронавирусот. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе
на www.makedonskosonce.com. Телевизија Сонце. Единствена, македонска, национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Од 23 април, задолжително е носење лична заштитна опрема на лицето при напуштање на домот, во сите затворени и отворени јавни места, кога нема да има можност да се одржи препорачаната физичка дистанца од 2 метри. Заштитната опрема за лицето е респираторна маска, марама или шал со кој се покриваат устата и носот. Физичката прекривка на носот и устата, кај сите граѓани ќе овозможи прекин на преносот на вирусот. Заштитна опрема задолжително се носи во сите затворени јавни места, каде што има повеќе лица, како маркети, продавници, банки, пошти, здравствени установи, како и при користење јавен превоз. На отворено, заштитна опрема не се носи само ако престојувате во дворот или терасата од вашиот дом, ако возите велосипед, ако спортувате на отворено или ако се возите во патничко возило со лица со кои што живеете во заедница или домаќинство. Да бидеме одговорни, да ги почитуваме мерките кои штитат од коронавирусот. Телевизија Сонце. Единствена, македонска, национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Во тоа со Дефинитивно. Ако е нашата методологија точна, тоа ќе може да се Воопшто мене ми изненади оваа ваша изјава дека Ние слушавме коментаторот од светско првенство. Добро.
парот е за малку. Не се одлука за изборен конкурс. Децата од Црвеновски на Така, Република Македонија. Се разгледаше продолжи сервис и сепорт и поддршка и хардверски и софтверски апдети, све ќе ти дојде да си ја купиш играта пример за PlayStation 4, доколку имаш петка си миња дополнителен патч, кај што си ги апдейтува работи да изгледаат малку поар. Требаше се преземат додека пред да се дојде до 800-900 на ден. Едниот начин за тоа нешто е ние да го отелотвориме. Наоѓање на некое средно решение кое што би можело да ги задоволи и регионалните интереси, но и стратешките интереси на големите сили. И пробуваме сите да ги со тие првите два чекори да ги згрижиме, да не мора да дојде до интубација. И тоа е целта на интензивната терапија. Ако сакате секогаш да имате работа, одете на IT сектор. Android 10. Како постоеме, повторно те кажам, ако се обединеме. Поседуваме една од најчистите, најпитките води во светот. И што е најубаво анализира некој што е страна. Тие што прележали веќе немаат антитела, значи имаат некаков имунитет. Само кај 0,02% се случиле повторни инфекции. Не се отказвам од сонцето 16 краков. Сакам вам песна напишено Јанко да те гледам, сакам. Да, сонце душе поблескаво. И од мене. Вино да пија и со Јанко книга да спија. На словенското пење, поточно на словенскиот јазик. И тој тип на сензибилитет, што ти го карактеризираше како ИСОН. Ние сме во право единствено кога минеме од една во друга крајност. И сега патуваме кон другата крајност и тука сме управо. И јас да ги научам луѓето и ти да ме научат мене. Човек не комуницира само со зборови, тој комуницира со енергија, а таа енергија не може секој да се почувствува такви големи далечини. Смејам? Еве, чизкейк. Може за госпожата. Добро. Еве, за Боже ќе земеме ендакси, автоме, терамису, а потоме базе. Базе. Гледање филмови, Blu-ray, Netflix. По една чаша да изпиеме. Зашо мајка му чисти, пере, готва, татко само седи и пие. Зашо мора на мајка му одменица да бара, бе? Што не побара на татко му одмени. Така одма ќе се нападам ти се. Кога почна да ми плива косо, не ми е у реду рибава. Ја идам во аптека, че она ме гледа, вика, за тебе ли се, вика, да ти кажам како се пијат. Викам, не се за мене, викам, имам риба, викам. Вика, па ако пие рибата и ти треба да пиеш. Тие флажил биле за меѓуножни инфекции, разбираш? Або викам, девојче, викам, за златна рибка ми се, добро ме насити им се златни, па ти, па виш. Арно ме подсети муавето. У театар како е? Супер. Сам си го барате, господине. Он ќе ми игра во представата и прв пат ќе се појави во театар. Конечно на представа, тоа требаше да се свртам, а ти ме театар. Да. Пази, што ми кажа? Как луѓе за те права комуњара е. Ѓорги. Да. Ѓорги Далтон да те вика. Да.
сега имам еден апел. Значи, да не имаш браќа. Имам еден брат. Абе, тие Далтони шо вече 4 аверел сум јас, најглупио. Само слушај. И емисијата ве поздравува. Татко ми ја слуша емисија на ворниот телевизор, само да му кажам да го пушти боле да горе. Да пушти. Пушти горе, молим те. А грејалицата? Парадокс. Живот една жена, а оваа до него. Само да си доеме дома. Подорево ечка мамо планина, Прилепско поле. Имаш една Здраво е тебе. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечер. Океј, дечки, малце заглавивме се, имавме таква ситуација, јас се извинувам, снемам струја не во телевизијата, него целиот блок овдека во градов, ама за среќа за кратко, само моравме све да ресетираме и рестартираме и дозволите ми некоја секунда колку да се вратиме. Замолувам режијата ако може да ја стави темата и да ги отвори телефоните, а темата е попис. Што мислите вие за пописот? Треба, не треба? Ке се попишете, нема да се попишете? Дали ке... какви се вашите гледишта воопшто за пописот? Тоа е една работа. Инаку да ви кажам дека во моментално светот, светската трговија е во најголема криза. Не знам дали знаете, но најголемата светска трговија се одвива преку огромни бродови кои достигнуваат должини и по 500-600 метра, преполни со контейнери. Еден таков брод е заглавен веќе неколку дена во Суетскиот канал. Поради огромниот и силен ветер, огромниот 600-метарски брод кој треба да помине во еден тесен канал, како Суетскиот, се изврте и во косина е заглавен со предниот и задниот дел во плиткиот дел на Суетскиот канал и поради тоа не можат да го ослободат. Реморкери се испратени, најверојатно ќе мора да се отстранат сите контейнери, да се испразни, да биде што е можно полесен и целата светска трговија моментално е заглавена. Све што иде од Европа и Русија на кај Кина и виз верса, а тоа е најголемата трговија, погледнете го. 600 метри овој брод се вика Ever Given и едноставно еве гледате Суетскиот канал каде е заглавен, зелените и црвените точки се бродови кои во моментов не можат да поминат. Значи, со ваква ситуација до сега во историјата на Суетскиот канал не се случило, иако викаат, па добро, еве гледајте го како искосен, евете го. Значи, едноставно не може да се помине. И сега реморкери едни го туркаат, гледате тие мали бродчиња кои треба да ја заменат машината која е неупотреблива, но бродот е преголем, претежок и заглавен. Не се знае колку ќе трае. Може би и недели ќе трае процесот на ослободување. Но режијата ми вели дека имаме гледач, темата е пописа, јас сакам само да ви информирам што се случува моментално во светот. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Здраво, Јанко. Здраво. Прво една реченица да кажам зошто сум нервозен. Јако. Се спремам за утакмицава репрезентација да гледам и гледам дека нема на нашиве канали. Имало само на спорт клуб, а ние ги имаме само арените. И што да ти кажам, која брука. Истото беше и ракометот, ако се сеќаваш финалето европско кога играше Вардар, го имаше на арени, го немаше на македонска телевизија, една. Па тоа е катастрофа, бе. Држава ли сме, што ли сме, кога игра репрезентација немаат пари да платат пренос.
Романија, Мизерија. Северна Македонија играат во моментов Романија и Македонија. Дај го мојот компјутер, ти говори. Каде можам да го гледам ова, кажи ми? Сега да си пукам у нога и да кажам кај да го гледаш за да не ме гледаш мене, па ќе ми избркаат од телевизија ако ти кажам. Абе да знаеме за друг пат, сега ќе те гледаме. И се смее. Добаре. Чекај, појма немам да видам кај ќе најдам лайвстрим. За пописот да кажеме. Ајде, мора да си заработиш. Ајде, ја ќе бидам Го фер. гледавме овој директоров на статистика, беше во само вистина. Што да ти кажам, коса на глава ми се дигна од нервоза. Брани нешто што не е одбранливо. Се заканува со казни, не знам, од 200 до 300 евра. И никако да не и текне на водителката да го праша, дали он ќе одговара кривично ако барем еден човек почине ради тој попис. Да кажеме, ако се заразат луѓе, ако од попишувачите некој настрада и така натака. Дали он прифаќа да има 20 години затворска казна, да го прашам ја него. Таква мизерија, таква катастрофа. Толку силување на пописов, никој не прави попис во светот. Немаме ни еден вакциниран во Македонија. Они на сила попис. Што е проблемот? Наредба од Калето ли е тоа? Ти што мислиш? Дали е ова Кале или е имачка немачка? Абе, Кале е сигурно бе, Јанко. Ја мислам дека е имачка немачка. Идејата е што помалце луѓе од страф, не е работата луѓето дека сакаат да бойкотираат. Луѓето се уплашени, човече. Денеска 29 починато, ало. Тоа е најголема трагедија што му се случува на народот во Македонија. 29 дневно, пази, не е тоа месечно или годишно. Да кажеме, месечно 600-700 илјади луѓе ќе отидат. Луѓе што ти биле до вчера пријатели, роднини ги нема више. Значи, таква трагедија, такви овие монструмиве од запад, нашиве душмани, наредба даваат и нашиве мора да исполняваат. Значи, идејата е што помалце луѓе да се попишат за да фингираат поголем процент на бугари и албанци. Тоа е целата приказка. Нема друга логика, за жал. Тоа е мизеријата што ни се случува. Значи, толку е морбидно тоа, толку е, како да кажам, нечовечки. Све насилно, да кажеме, да се игра со човечки живот. И го слушам, директорот брани нешто неодбранливо. Тие коментари 20 години не сме имале попис, приказки. Јас би го прашал и сите овие што ја буткаат оваа работа на сила. Еве ќе го имаме. Што е битно? Пописот... Ама не, чекај, конкретно е прашањето. Ја поканив Солза Грчева, мислам дека Абе никако фактор не е она. Ама не е фактор, мене ме интересира како размислува, затоа што не е условена, не е учипена. И знаеш, ќе ја викнам, не ми треба мене фактор, ако ми е за фактор ќе се јавам кај Доналд Трамп, ќе барам преку Меланија. Не збориме за фактори, збориме зошто сега? Што е проблемот месец-два? Нека спласне ова. А тоа сакам да го кажам, ме прекина. Извини што се прекина, Душо. Значи, да се докажам, тоа сакам баш да го кажам. Јас би ги прашал сите овие надлежни, таа лекарска комисија, овој директоров, владата, сите поред. Што е проблем да се одложи додека не се вакцинираат барем овие попишувачиве? Излезе информација, не знам дали слушаше, ја кажава во само вистина, дека 4 од попишувачите заболеле од корона. Односно се, да кажеме како се вика тоа, заразени. Значи од попишувачите, Јанко, значи 4 се веќе заразени. Значи, што сакам да кажам? Што е проблем, бе, луѓе? Што е проблем да се одложи барем да се овие што попишуваат да се вакцинираат, колку ќе бидат таму 3-4 илјади луѓе. Нема да пропадне светот ако некој месец барем се одложи. Значи, сето носи кон една морбидна, трагична логика, а тоа е дека идејата е што помалце граѓани да се попишат за да има простор што повеќе да се фингираат работите.
Друга логика нема, Јанко. Здрава логика нема во целиот овој морбидна ситуација. 29 денеска луѓе починати. Умираат млади од 20 години. Они попис ќе прават со сила. Ти вика, ќе дојде со скефандер, не знам што, дома едно друго, гарантирал овој директорот, демек сите мерки ќе ги превземеле на заштита. Па тоа е катастрофа, бе. За една плата таму што е директор, прави небулози. Едноставно, место да каже, дај да ги попишеме, вакцинираме попишувачиве, до тогаш да нема попис. Ако е прав директор. А тој ситна душа заради таму директорско место брани нешто неодбранливо. Нема врска тука партија, не партија. Се работи за човечки животи. Другар, фала ти за јавувањето. Не можам да најдам линк. И да го освестат македонскиот народ. Ти благодарам за јавувањето, благодарам режија. Не можам да најдам линк каде има лайв стрим, ако има на Спорт клуб, кој има загачено на Спорт клуб. Инаку на овие што се лайв стримови што го имам, ја овие како се вика, го имаме да резервен. Да, може следниот гледач, пуштај го слободно, но не можам да најдам конкретно. Тука се сите најавени, дај го на компјутер. Live you go, ама кога ќе кликнеш, па ништо не дава. Чекај да видам Андора, Албанија. Не го дава. Тој линк што ми го прати сега. Добро, дај го следниот гледач. Не, погледни. Погледни што даде. Еве, за момент идело пренос некој пуштил на YouTube. Дај го компјутерот. Видео е unavailable. Романија, Macedония, лайф и пријатно, толку. Океј, нема. Едноставно не можеш да најдеш FIFA и UEFA одма кинат све што ќе отиде. Ако има некој линк, нека ми прати, ќе објавам на другите. Добро вечер. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, повелете. Пред се да ви честитам 20 годишно работење во телевизијата со еден дневно закаснување. Вчера дојка нема можност да ви честитам. Благодарам, повелете. Да, вака, во однос на пописот. Пописот, ако е морален да го направиме, ако е морален, меѓутоа дали имаме услови за правење на пописот? Имаме ли? Пред се, Министерството за здравство, Филипче како доктор е врвен доктор, меѓутоа како министер, по моје мислење, јас говорам секогаш вистинети работи. Не успеа да се снајде. Мислам дека не успеа да се снајде. Дали некој го кочи од тимот негов, затоа што ние македонците такви сме по нарав, секому знаеме да направиме сопка, клечка и игри. Меѓутоа, ако вистина пандемијата зема замев, неминовно е пописот да се стопират и да се пролонгират барем за 2 месеца. Не знам се, тоа зависно од како ќе се одвиват. Ама зошто по тебе? Дали ме слушаш? Ве слушам, да. Зошто мора сега, а не може за 2 месеца? Што е проблем? Еве 2 месеца да се намали малце. Да ви кажам наискрено, јас ќе ви дадам одговор. Немој да се навредите. 20 македонци, ме слушате ли? Да. 20 македонци морат главата да искршат од зидот. Тоа е инат на нашата нација. Не. Види, тоа си во право. Дека сме инат, дека све. Ама за ова има некоја агенда. Само што е агендата? Зошто сега... И јас самиот се прашувам, како граѓанин на Македонија, си викам, зашто едните викаат не, другите упорно не. Да. Не ве слушам. Не, ништо не те прашам, те слушам јас тебе, да искажи се па да идам со следниот. Вака, ја мислам пред се инатот е партискиот инат. Добро. Дали ќе се попишеш? Дали ќе се попишеш? Па, ако има услови, да, ако нема услови, нема да се попишам. Што е тоа услови по тебе? Ако зема замав пандемијата, ако се шири нагло. Владата вика дека има услови. Кој си ти да одредуеш дали има услови или нема? Како нема, денеска имаме бројка од 1300, ако утре има 1500, ако има 1600,
заразени. Нормално дека вратата нема да ја отворам. Затворена е вратата за секого. А ако те казнат? Кога за моите деца им е забрането и за мојата родбина, а камоли за пописувачите. Мене ми е жал, не предлагам јас мој предлог од држава, него моје видување ако се шири. А ако стигнет и ако има услови, ако сите во Република Македонија дадеме зелено светло, нормално дека ќе има. Тоа пред се зависи од политичките партии. Што мислиш дали народот ќе прифати попис или ќе одбие по тебе? Вака, Јанко, мислам дека пописот ќе заврши неуспешен. Okay. 20% од народот нема да се попише. Мислиш дека на народот не му е страф од казни? Па, да ти кажам, за некој не представуваат и казната никаква мерка, и казната новчан да ме казнат, пример, или да одам во затвор, не знам сега како е законот најново, како ќе го изгласаат. Меѓутоа, по мене, мислам дека ќе промашиме работата, отинат на двете партии, кои да се покажат како поголем македонец. А тоа не е убаво. Две глави кога се кршат од зидот, тоа е промашај. Ти благодарам за јавувањето, благодарам режија, лека ноќ и пријатно. Моите колеги од режија упорно ми пуштија неколку линкови, дури и 2 линка од YouTube кои идеа во живо, а како што видовте, не траеа повеќе од 5-10 минути, каде што FIFA, UEFA веднаш даваат сигнал и се сече стримингот. Секој може да направи стриминг ако го имате негде на мобилен, па да го пуштите на YouTube да го споделите со друг, но они тоа не го дозволуваат. Види, тоа се организации кои не се таму за спорт, туку да заработат. Ние ќе се мамаме в гради, Македонија, Пандев, светско првенство. Бизнис, бре, луѓе, каков спорт, какви бакрачи. Но, добро, ете, нека биде општа забава. Ако има некој линк по оние стриминг за спорт, нека прати, но еве како што гледам, тешко се изборувате со FIFA, UEFA. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Повелете во програма, темата е попис. Поздрав, почитувам водител. Благодарам, повели. Прво, да ви честитам 20 години од постоењето на Јади Бурек. Иако, ете, кога можам ве следам, кога не, но сепак успехот е голем. Темата е попис. Да. Ако ми дозволите, јас малку поинаку ќе поставам темата, доколку сакаме да се разбереме со една соодветна компарација што, да речеме, ќе ни послужи како пример како се однесуваме како држава во одредени ситуации. Сега вака, за да направиме попис, ни е потребна држава која што ќе биде доволно силна со институциите, за да тоа може да го спроведе, ама не само како попис, туку буквално како статистичка операција која што нема да биде политизирана и која што ќе може да влезе понатаму во аналите на државата за секоја наредна влада да има во обзир што понатаму се случува со државата. Одлично кажано. Сега, како ќе направиме попис? Сега правам паралела, може би малку надвор од темата, но сепак длабоко впрегнато во општеството наше. Како ќе направиме попис кога не сакаме да земеме вакцини од таму од кај што ни ги нудат? Ова беше не изјава, ова беше шамар, брат, бе. Те ова врзлиње и тоа не вака форхенд. Ова беше бекхенд, ваков шамар, онако Бетмен на Робин. Фау, алал да ти е. Вака сега. Инаку, веројатно се имаме слушано, Јанко, јас и ти неколку пати, повеќе пати во твоја емисија Ценета. Јас сум иначе голем симпатизер на социјалдемократската идеологија, а не на влада. Тука за партија, збориме за општество кое не функционира. Значи, како можеме да направиме попис во една држава каде што ни се нудат инвестиции, а ради X разни причини не сакаме да ги прифатиме?
Како можеме да направиме попис во една држава каде што оние луѓе кои што навистина ни се пријателски настроени, ние не сакаме да ги примиме во државата и да ги представиме јавно како наши пријатели заради понатамошен наш економски развој. И дали тоа значи дека оваа наша држава која што е толку силна да направи попис е толку економски слаба да не може да препознае вистинска инвестиција, да не може да препознае вистинска помош. И сега сакам да прашам, како ќе биде реален пописот направен? Не навлегувам во оние задкулисни игри, дали ќе биде заразено или нема да биде, па дали ќе имало протоколи или немало. Ќе има протоколи, луѓе. Све ќе биде тоа обезбедено. Не е проблем. Но, колку сме ние јаки за да го представиме валидно пописот надвор од државата, кога не сакаме од надвор да примиме вистински пријатели во државата. На кого конкретно мислиш? За неколку дена и ќе ти кажам. Добро. Верувај. Подкрепено со све што треба. Но ќе се согласиш дека легитимно е како водител и новинар да го поставам прашањето. Јасно, ама легитимно. Но секогаш сум бил искрен кога сум се јавил кај тебе 5-6 пати се имаме слушнато, секогаш вака имам разговарано, иако сум љубител, повторно кажувам, на социјал-демократската идеологија, а не на влада. Но, кажи ми, Јанко, како ние ќе направиме попис кој што ќе одговара на сите државни стандарди, кога основните постулати економски за јакнење на државните стандарди, ние ги одбиваме како такви со помош од надвор. Ние не ни аплициравме на оваа драматична ситуација економска да добиеме помош од Европа, а сите други земји добија. И кога прашавме зошто нема помош за нас, па вика, вие не побаравте? Ама сега имаме изјава од премиерот ваква. Вели, Србија, бидејќи не е во НАТО, полесно се снајде него ние што сме во НАТО. И ова да надодадам, дека нашата полиција ќе оди во Србија да се вакцинира. Ама и нашата полиција, и нашите здравствени работници ќе одат за втора вакцинација, и нашите... Види вака. Знаеш сега што се прави после оваа твоја и моја изјава? Ја го фрлам микрофонот и гасиме струја. Вака, да ви кажам нешто. Во моментов, само ќе ви нафрлам како новинар, може би за ова знам што ме следи и како, ќе ви кажам вака. Преку 30.000 вакцини гратис ги одбиваме. Ја тоа го знам. Ама ако ја го кажам, јас сум, нели, антиваков или про-таков. Јас сум про-таков. А го кажуваш. И го кажувам. Затоа валидноста твоја е поголема од мене. Затоа што ме боли. Затоа што не сакам, нити сум добил, нити ќе добијам, нити сакам да добијам нешто. Се борам за идеологија, не се борам за власт и за работа, меѓутоа вистината треба да биде на чисто. Така. Толку имав да ви кажам, ви посакувам уште еднаш срекни 20 години, ви посакувам уште толку водство, па понатаму ќе се слушнеме и ќе имате многу интересни информации да ви кажам. Едва и чекам. Ви благодарам многу на вниманието. Поздрав, секој е добро. Лека ноќ и пријатно. Ја добив линк. 1, 2, 3, 4. Ке дајме го? Не дадовме. Не смејаме толку. 4 секунди да не казнат, нели? Најдов линк на... Ми прати еден пријател. Страната е... Пола сат треба да ти ја читам која е страната. Појма немам која е страната. Вика, вака, како вика? Дај го компјутер. www.hesgoal.com/news 76796 Романија, долна црта versus долна црта Норд, долна црта Маца. Не дадовме пак гол за Малцрета. Одлично играат нашиве. Лека ноќ и пријатно за претходниот гледач и добро вечер за следниот. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, повелете. Петар Бурнас на телефон, поздрав, друже. Сакам да кажам на телевизија на Sky Sport 3 го ја даваат утакмицава. Кој да се пофали дека има Sky Sport. Машала. Како го гледаш преку IPTV?
Не преку телевизија на Sky Sport, јас преку МТО. Телеком. Да. Чекай да видам зашто не За- видам. МРТВ стримот. Преку Не бе, не, абе МРТВ стримот треба да го даде? Да. Сега ќе видам. Јанко, Да, слушам, повели, говори. во однос на пописов, да ви кажам искрено, сето ова ми изгледа како една голема пародија. Добро, слушам. Сакам да кажам уште нешто, дека јас го прележав ковидов и цела моја фамилија се зарази и знам со кој монструм имам работа и да ви кажам искрено, јас немам ни намера да отворам да извршат попис кај мене и да закачиме таа болест. Затоа Јанко, се ми изгледа ова на пародија во ситуација кога пандемијава хара и дневно по 30 луѓе умираат, мислам смешно е да се разговара за попис. Зошто толку Ова инсистираат? Многу доцни телевизорот дојде да го чуе мојот одговор, ти благодарам, лека ноќи. Јанко, да. Вака сега не би поздрав имаш од Наумбурна, татко ми и од сите, овдека и не би те задржал повеќе, мислам дека претходниот гледач кажа се што требаше да се каже во глобала. Благодарам. Инаку ја отворив страната на mrt.com.mk, еве што иде во живо. МРТВ Кец има некој си, нели, некоја шармантна маскирана дама. На двојка иде муабети за фудбал, најверојатно. На тројка иде мојата омилена од секогаш од Милка Бабовиќ па наваму уметничко лизга. Двоструки Аксел, тоа е так красно она зрехтала. Ево. На четворка иде Мирко Попов остарел. На петка ете што иде. Собранискиот канал иде уметност. Уметнички шлакутни, не знам што е, да не е фреска, Боже ме прости, појма немам. Може би да е некој уништена фреска или што ти ја знам. А не, овие се уметнички дела. МРТВ САД истото од Кецот, двојката од на албански тренери Милано 2, добро, и Македонско радио, значи нема на МРТВ, не можеме да видиме. Така што, не знам во кој пакет го гледате, уживајте ако го гледате, а ја го гледам на нешто друго. Кај го ставив? Го пресеков изгледа линкот што ми го дадоа. Може, толку ми чукаат и мене. И јас сум, леле, години више, гази, хезгол. Еве го. Се уште иде и се уште е резултатот. Не, Романија води 1-0. Сори, дечки. 0. Цифаци Румуњеску. И еве, ни го тепа нашиот фудбалер. Дај му црвен? Не, само жуто. Жуто картон. Жуто цвече, нико нече. Океј, како би се раскоментирал сега. Одиме со следниот гледач. Добро вечер и повелете. Повелете. Добро вечер. И среќен роден ден на ваша телевизија после Сонцето 16 крако. Првен е Сонцето, после сте вие. И господине Јанков, поздрав од селото на војводите, така е, аце ви. Така да, јас те дадов тебе на суд во Страсбург. Како бе ти, господине, земаш чекан и се живо таму рушиш и кршиш? Викни ме и мене заедно да ти помогнам. Да истресиме она наша енергија, бидејќи во Скопје имате таму за такви работи. Но ајде да се префрлам на темата. Поздрав имате од опасната змија, а се јавувам... Сори, друга. Ало? Да. Повелите, слушам. Можете... Па да, некако ми зборна. Но му се спротиставувам, значи не на Чаушески. Ми сега, оти ме прекина. Моментално ми да зборојте. Значи, се јавам, реков од Романија. Ме треса трески, но му
Јанков, не бегај, немам ја врате чекан. Така е, батко, опа! Благодарам, режија. Режија, благодарам. Гледачов ми е безценето злато, го овековечивме и на джинглот по повод 20 години. Ти благодарам, но сакам сепак да ја задржам сериозноста на темава од почит спрема претходните гледачи кои се изјасни. А со тебе ќе се расправаме, ќе се разбереме. Темата е попис. Ќе се попишете, зошто да, зошто не, дали треба, дали не треба, зошто не треба, дали треба да се одложи, зошто не треба да се одложи и така натаму. Милион подпрашања на кои се надевам дека ќе ми одговорите и ќе ми удостоите. Добро вечер. Добро вечер, Македонија. Повели. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, повели. повели. Честит јубилеј 20 години на твојата емисија. Дај Боже да се множат тие, нели, првите цифри, едно така доке над 100 нека бидат. Благодарам. Повели, тема е пописот. Те молам, Важи. биди концизен и конкретно за темата. Мислам дека ако цел свет не прави попис во време на пандемија, а овие со сила прават попис, тогаш нешто е премногу сомнително. Која му е целта, која е поентата? Вчера умреа 2 млади девојчиња над 20 години, а овие запнале попис па попис, еј. Ти убаво кажа, кој срам е за Македонија? Не за Македонија. Срамот е голем за нив како влада, како партија. Да наша полиција, наши лекари, новинари, колеги твои, одат во туѓа држава на вакцинирање, замисли човек, еј. Само да се разбереме. Јас сум преблагодарен на Србија што ни помага. Тука да се разбереме. Добро. Ниједна друга земја не ни помага, бидејќи нам очено ни требаат. И јас сум им благодарен на србите што ни помагаат. Да. Сега, ако сме благодарни кон нив, тогаш ова влада ќе ја плаќаме ние со наши пари, која треба да ја брани ова држава, да се грижи за овој народ, на кој му ветуваја бесплатно здравство. Тие што прават, еј? Одговорност има, грижа има од нив. Кај му е душата нивна за овој народ? И плюс тоа сега, нели, ова значи иста влада, неспособна влада која треба да ја казниме ние на многу начин, за многу криминали, предавства. Таа се заканува дека ќе го казнува народот ако не отвори врата на попишувачи. Кој абсурд, еј? Овој народ има силата во оваа држава и во секоја држава. Силата е во народот, во гласачот, а не власта која ја бира овој народ. Сега таа власт која е избрана од овој народ, та се заканува на народот дека ако не се попишеш, 300 евра казна или па затвор казна. Дали ти ќе се попишеш? Молам? Дали ако дојдат да те попишат, ќе се попишеш? Не. И ги повикувам сите македонци да не се попишат. А што ако направат како за референдумот? Ние не се попишеме и ќе се важат гласовите само на албанците, да речем. Да беа на наше место сега албанците, значи во овој случај, до еден ќе беа единствени за кауза нивна. Сега е обратно. Заев и СДС играат на албанска карта против Македонија. Сега албанците се до еден сложни и во диаспора и овдека за кауза нивна антимакедонска. Сега, зошто и ни да не бидеме сложни како македонци до еден дека на ваков попис антимакедонски, нелегитимен, фалсификат не учествуваме. Јас сум сигурен и сите македонци до еден да излезиме и од диаспора и од тука пачино фалсификат. Ова е тешка режија против нас како македонци во интерес на албанците. И само ова би рекол, колку чини, те молам таму, најди, колку милиони евра ќе чини овој попис. А замисли, луѓе умираат за боца кислород, за чаша вода, за лекови, или вакцини пари нема. Ти благодарам за честитките. Пари нема за дечиња болни за операција, а трошат без врска пари за попис нелегитимен кој има фалсификат податоци. Благодарам за јавувањето, режија. Благодарам, фала за честитките, но мене ми е интенција што е можно повеќе луѓе да ги слушнам со нивниот став, затоа што наредните гости што ќе бидат ќе разговараме за пописот.
Дали треба, дали не треба? Зошто треба сега? Зошто не може да се одложи? Дали има некаква разлика ако се одложи? Што се постигнува и така натаму? Еве ја состојбата со вирусот COVID-19 во Македонија. До сега имаме 123.000, може режија компјутерот, благодарам. 123.467 заразени. Од тоа, активни случаи во моментов има 16.534. Сега се треба да ги видиме. Стапка на починати, процентот е 2,89. Ова е една од највисоките стапки на смртност. По другите земји стапката за смртност е многу, процентот е многу помала. Секако смртни случаи, еве ви ги на картата да видите по градови каде има најмногу смртни случаи во Македонија. Еве ви интерактивната карта, состојба со коронавирус. 1150 во Скопје, во Битола, Прилеп 314, 370, Охрид 163, Струга 154. Поголемите градови 160, 80, така натаму и така натаму. Ова е досегашната ситуација на статистички податоци кои може да се следат во живо. Процентот на излечени исто така голем, што може да радува, 83%. Број на излечени 103.000, од 123.000 со активни 16.000. Ете ви ја бројката на починати. А бројката на починати вкупно ви е едно Берово. Толку ќе ви кажам. До сега од COVID умре еден град како Берово. Почина. Изгуби Македонија. На страна другите оние воредни. Еве ви е и графата на заразени по датум, да гледате како иде на вкупно заразување. Ново заразени процентуално нема, но на вкупно заразени гледате од ноември, декември, февруари, еве до март месец, како оди нагоре графата. Благодарам, режија, може да одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер, Јанко. Добро вечер. Попис, дали ќе се попишете, зошто да, зошто не? Може прво за онова 20 години јади бурек? Благодарам. Знаете зошто? И пред 20 години имавте исто волку килажа и не се сменило ништо во емисијата. Емисијата е добра, вие сте исти. Во врска со тоа толку. Дали треба да има попис? Јас, да ви кажам, прв пат ви се јавам, одамна се јавам, ама прележав COVID сега пред 5 дена. Да си жив и здрав, како е? Како го прележав? Од 105 кила за 21 ден 80 килограма. Секој ден по кило. Надоле. А ја идев нагоре. Не, надоле. Ја нагоре, првите тоа ти 7 кажам. дена не јаде, ништо. Температура вака така, осет, вкус, мирус имав, лекови ваму таму, веќе додеме на нормално. Полесно ми е сега без таа килажа. Во врска со пописот. Ние не ги гледаме околните случувања околу нас, мене што ми смета. Србите ни дадоа гратис вакцини, ние лобираме за да се признае Косово, идеме во Шпанија. Повтори? Значи србите ни дадоа вакцини гратис. Така? Нашите функционери што взимаат плата од кај нас лобираат за Косово во Шпанија да го признае Шпанија Косово. Абсурд. Пописот Еве ти е го бројот на смртни случаи во Македонија, режија? Пописот не е чисто случајност, зошто се гура на сила. Зошто? Затоа што вчера косовските лидери кажа доколку не признаете, ние ќе се припоиме кон матичната, ние сме исти луѓе, Албанија. Доколку ние потврдиме дека албанците ги има на овој попис на 20%, утре и на нашиот може да им текне така. Тоа е прва работа. Зошто да има попис, зошто да нема? Јас да ви кажеме на работа. Јас сум технолог по професија, во процес на производство. Знам како се прави Pfizer вакцината. И сега да ви кажеме на работа. Ние имаме грешка со резултатите што сакаме да се добијат од вакцинизацијата. Јас, како прележан со COVID, јас сум разговарал со врвни стручници зошто да нема попис. Јас можеби нема да го
прифатам повторно пописот. Но верувате, во мојата фамилија има двајца што немаат прележено попис. Доколку немало ковид, уствари, што немаат ковид, доколку дојде попишувачот, јас ќе го презимам од него ковидот, он ќе си оди, ја на моите деца ќе го префрлам. Ја не го осеќам, го ширам кругот и понатака. Било каде он да влезе у било која фамилија што има ковид. Значи имам ситуацијата, мислам дека јас имам до мене комшија. Почина татко му, синот, мајка му се бори за живот, ќе останаа само дечињата. Кого ти ќе попишуваш утре у таа фамилија да влезе? Значи, ситуацијата е страшно алармантна. Уместо да тражиме вакцини, ние по сила на закон за албанците не задоволиме, нека бидат 100% велван. Значи, сето ова е измислена работа и може би некој за нешто земал пари. Ние го смениме името со грците, истиот тој што го смени името може да иде у Европа да им каже, слушајте, па бугарите ни прават савето, зошто го смениме името? Сега да кажам уште нешто. Во врска, стално зборев за тој Букурешки договор, бугарите кои се делеше Македонија беа глупи да им кажат на французите, слушајте, тоа е наше население, што ние зимате територијата, дајте ние комплет на нас. Кој кого заебаа? Они биле окупатори. Германците знаат со кого биле. Алаш вераш? Ние сме вакви, ако не биде понивно сме так. Кај нас нема нормален човек што може да ги стави сите ове колосеци. Значи, пак ќе кажем, србите ни гадоа вакцини, какви такви искалчи е највер, не викам дека ни се пријатели. Ние, значи, губат луѓе. И у крајна линија ќе не казнеле затоа што ако не го прима попишуваш. Јанко, газдата твоите стајал во емисијата да ја водиш ти емисијата. Не си го стајал ти газдата? Ние не се разбираме. Син ти тебе ти кажува кој да му биде татко. Нема логика. Значи, ние немаме нормален човек у владата, ништо друго не. Како попис бе? Му требало на 100.000 евра. Кој има милион ќе му дам 100.000 евра. Најмал проблем е тоа. Ние не се разбираме тука. Што мислиш? Дали... Чекај малце, издиши малце. Дали мислиш, значи, ти си изјасни многу доблесно. Нема да дозволиш ни под сила на казна да идеш да ризикуваш да си ги заразиш децата или родителите. Така е. Но, дали мислиш дека повеќето од македонците за 200 евра и тоа како ќе се подразмислат и ќе се уплашат и ќе дозволат? Затоа што сум видел дека 90% од овој народ, еве не може 90, ама 80%, 200 евра казна, родена мајка ќе продадат, а не па повеќе. Ја мислам дека повеќето од народот ќе го прифати пописот. Докажете ми дека грешам. Така е. Ама да ти кажеме на друга работа. Кај нас не се роди маш ни од СДС, ни од ВМРО, дури ни Мицковски не е 100% исправен. Знаете зашто? Еден не каже, вика, тоа ви го прави СДС, тоа ви беше у времето на Грујо ВМРО. За националната свест и интересот на Македонија да каже, остајте партијата, Македонија и народот е во прашање. Национален консензус дека мора да се направи така. Гине македонецот, не гине ВМРО СДС, македонецот гине. Од кој што исти македонец бараш глас секој 4 години или на Ворен или на било што. Дај да се спаси македонецот. Ако не може Заев, пошто е заплеткал, зошто Мицковски не отиде да направи некои вакцини, иде по светот? Зошто албанецот во овој што е? Било кој, што ургираат за Косово, отида да тражат гратис вакцини било каде во Албанија, у Кина, било каде. Значи нема еден нормален што потражи нешто за Македонија. Ја не се лутам на ништо. Дали ќе има, дали нема. Нека има вакцинација, нека има попис. Ти благодарам за јавувањето. Поздрав до тебе, добро здравје, со лесно да се окрепуваш и внимавај. Пост-ковид знае исто да биде зезнат. И внимавај сега на исхраната. Блазеси ти што се симнал, ја качив секој ден по килограм. За 15 дена 15 килограми. Сега мачам да ги симнам. А успеав 30 килограми годините претходно да симнам. Мислам дека ќе експлодирам. А што се однесува, благодарам на исцрпниот одговор за ковид, доста рационално вака од твоја страна. Не е важно дали се согласуваме или не, но ме интересира како размислувате. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Прво страшна работа за овие 20 години. Благодарам. Сакам да истакнам
по вези за ова ситуација за вакцините Така? и за ковидот. За вакцините прво? Да, и за ковидот. Да, повелете. Ова нема врска ни со албанци, ни со македонци, ни со булгари, ни со нација. Нема апсолутна врска. Ова е трета светска војна, што мора во светот да умират, тие го знаат број колку треба да умират, и сега ќе измислат разни вакцинации, тоа нема никаков ефект. Ова работа од Бил Гейтс. Тоа нека им е јасно на сите. Мора да се умира во светот милиарда или 2 или 3, не знам колку те имат планирано. И не треба да се нафаќат одма. Ради албанците, пописот, мописот, па и да не е пописот, тие ќе најдат начин. Било каков начин. Ево јас за мене више ќе отворам врата 3 метра, 4 расстојание и ќе му кажам кој сум, што сум и тоа. Само тоа сакам да кажам. Не ти е страв дека може да се... Ќе најдат начини. Значи не ти е страв. Кажи ми, а што е проблем да се одложи месец-два? Зашо мора сега? Како? Ништо не е проблем. И 3 месеци да се одложи. Аха. Ама проблемот е кај нив што он има своја програма и вика тера и вака. Дали ќе правиш попис и нема да правиш попис, тој така да напомни својата програма и готово. Што мислиш, кој? Ние сме потрошен материјал за нив. Која турка оваа работа? Што мислиш? Ова е внатрешна, албанските партии, СДСМ, германците, Европа, американците. Зошто толку се напна целава работа сега да мора? Албанците, македонците, никој не турка ова работа, е турка Бил Гейтс. И американците, тие најбогатите мултимилиардери што се. И кажат, трета светска војна сега. Сакаш да кажеш дека ние сме добиле наредба и мора да го спроведеме? Наредбата е добиена и готово. Ако не се согласува народот да испаде на попис, ќе најдат други начини. Ќе се разболи со ковид, ќе го црпне тоа машината во уста, ќе те заглави со дишењето, ај пријатно, умре човекот и готово. Пример, предпоставам, такви начини, има разни начини тие да најдат за тоа. Ти благодарам за честитките и ти посакувам добро здравје. Лека ноќ и пријатно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Океј? Па, мислам дека, драги мои, можеме тука некаде и да ја завршиме емисијата, да видам. Да, можеме да ја завршиме. Благодарам за вашите јавувања. Бевте навистина елоквентни. Благодарам на момците млади кои беа во првиот дел од емисијата. Ке се видиме утре, ке продолжиме. А сосема за крај, мислам дека имаме една тема која заслужува внимание. Не е ова за секого, сепак е мојот вкус за музика од моите уште 100 тројкашки денови се уште се активни. Санаториум, еден од ретко добрите, заедно со Chromatic Point, ретко добрите метал бендови кај нас и токму во овој период направи една тема под наслов Параноја, која сосема одговара за ова време и овој простор. Ја ви благодарам ушеднаш за честитките. Лека ноќ и пријатно од мене. Намасте!